Битичи Костадинов, Тренчевска и Морачанин се првите жртви на тешкиот изборен пораз кој СДСМ и коалицијата го доживеа вчера на парламентарните избори. Првите двајца си поднесоа оставки од подпредседателските функции во партијата. Поранешната министерка за труд се повлече од лидерското место во форумот на жени, а поради оставката на Морачанин, коалициониот партнер на СДСМ Дом, Кебаранов лидер. Во образложението на коносителот на листата во двојката Фатмир Битики, сепак има еден услов. Неговата оставка ќе важи само ако се повлече целото раководство на партијата. Мојата оставка комплетно ќе се ефектуира кога останатите мои другари и другарки кои го сочинуваат партиското раководство ќе го направат истото. Од првиот до последниот. Во целата моја политичка кариера барам лична одговорност од сите чините. И овој акт е токму тоа. А оставката на раководството е необходен чекор кон враќање на довербата на граѓаните и трасирање на патот кон иден политички успех. Од функцијата подпредседател на партијата се повлече и Перо Костадинов, градоначалникот на Валандово. Не образложувајќи премногу за мотивите, Костадинов на Фејсбук напиша: «Потребни ни се внатрешни и надворешни партнерства, силни институции и интеграција на земјата во Европската Унија». СДСМ ќе се реформира затоа што му е необходно на општеството, како државотворна партија која секогаш ја негува демократијата, ја гарантира слободата на граѓаните и никогаш не потикнува меѓуетнички судири како столбови на нашиот опстој. Од моето делување, сватив дека на граѓаните не им се потребни само добри закони, туку и силни реформи, напиша на Фејсбук председателката на форумот на жени на СДСМ Јованка Тренчевска, образложувајќи ги мотивите за оставката. Од партиските структури се повлекувам целосно одговорно и самосвесно, со сигурност дека не сум ја изневерила довербата која ми е дадена, а од денес во СДСМ нека настапат унија со квалитети, вистински знаења, лицата блиски до народот на кој им се верува. Нови лица не извалкани од бремето на претходните функционери. Јас верувам во моите социјалдемократи и знам дека промените ќе бидат на подобро. По изборниот пораз синоќа, лидерот Димитар Ковачевски повика на нови внатрешни избори на сите партиски тела, почнувајќи од раководството, па се до председателите на општинските организации. Во исто време, Јован Деспотовски, кој на Ковачевски му беше против кандидат за лидер на СДСМ на Конгресот пред две години, побара итни, а не одложени оставки од раководството. Изборниот пораз ја натера да се повлече од функцијата и лидерката на Дом Маја Морачанин, честитајќи им ја победата на Гордана Силјановска-Давкова и на ВМРО-ДПМНЕ.